Почитувани, не само неколку километри од Битола, овде во Паешево, поради негрижата на локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Владимир Талески, мештаните ги немаат основните потреби за достоинствен живот. Поради неисчистените одводни канали, жителите на Паешево живеат со подруми полни со вода, поплавени куќи и дворови. Влагата во куќите го загрозува здравјето на мештаните чии куќи се поплавени. Заради огромната количина на вода и кал, по сите неизградени улици скоро е невозможно пешки да се стигне од едниот до другиот крај на селото. Небезбедно е мештаните да се движат по неизградените калливи улици, а згора на се, власта на ВМРО-ДПМНЕ ги казнува поради неисчистените гуми на возилата. Со оглед на временските околности кои се очекуваат во наредниот период, не се потребни ниту планови, ниту програми, ниту пак физибилити студии. Потребно е општинските служби да си ја завршат работата поради која се платени од нас граѓаните. Механизацијата на јавните претпријатија веднаш да се ангажира овде во Паешево. Во интерес на мештаните бараме градоначалникот Владимир Талески тоа да го стори веднаш.